Денеска продолжува судењето за убиството на Вања и Панче. На изминатото рочиште завршни докази постапката и се започна со дополнение на докази. Судењето го следи Михајло Видимлиски. Михајло, повели со деталите околу денешното судење. Така, Јана, денеска во Кривичниот суд во Скопје, во продолжение на судењето за убиството на Вања Ѓорчевска и Панче Жежовски, се изведуваат дополнителни докази. На ова рочиште докази дополнителни на одбраната. За сега предложи дополнителни докази само адвокатот Бојан Манев, адвокат на Боре Видевски, кој што бара како доказ во судница да се изведат наредби за обезбедување на видеоснимки од бензинска станица во Велес за 22 и 23 ноември 2023 година, односно тоа е денот кога според обвинителството е извршено убиството на Панче Жежовски. Судот дозволи да се изведе овој доказ под услов секако доказот да го обезбеди одбраната, па така се очекува доколку одбраната го обезбеди овој доказ да се изведе во судница. Од останатите адвокати за сега знаеме дека свои дополнителни докази ќе предложи одбраната на Александар Ѓорчевски, таткото на Вања Ѓорчевска, неговиот адвокат Владимир Туфекџич ќе презентира свои докази, дополнителни докази, но и според најавите поголем број на дополнителни докази се очекува да предложи и првообвинетиот во случајот Љупчо Палевски Палчо. Судењето продолжува веќе во оваа насока со изведување на дополнителни докази. Претходно јавното обвинителство ги презентираше своите докази, односно во дополнение на доказната постапка беа предложени видеоснимки од куќата на Велибор Манев, каде што се гледа како токму тој во Реното Кангу става лопата, што според обвинителството се потврдува мотивот за убиствата. Како ќе продолжи денешното судење, секако повеќе детали во вестите во 15. Студио. Михајло, ти благодарам за информациите. Со повеќе детали те очекуваме во вестите во 15 часот.